кога сме кај споменатото краткорочно задолжување, мене ми е јасно дека опозицијата не сака во општината ништо да се гради. Тоа е нивната шанса да покажат дека тие биле подобри. Станува збор за проекти енергетската ефикасност на Ванчо Преки. Проектот што го имавме преку ИПА, значи сите тие проекти се преку ИПА. Другиот, шест училници во гимназијата и регулацијата на река Брегалница. Сите тие средства, после завршувањето, после успешното завршување на проектите, кои што ние ги имаме завршено, парите ќе дојдат од ИПА и ние тие пари ќе ги вратиме на банката. Меѓутоа, треба да го кажеме, неможноста на Општина Делчево тие пари да ги користи од своји средства, е исто така ради блокадата на Општина Делчево која што е настаната од ова нивно славно време. И тие тоа многу добро го знаат. Меѓутоа, треба да се замајува делчевската јавност со нивните збрштина на информации кои што се секако полувистини и невистини.